Со децении градена и прилагодувана, со доаѓањето на електриката, номенклатурата на автомобилите стана премногу сложена и донекаде збунувачка. Сега производителите интензивно бараат начин како да се ослободат од бескрајните ознаки со кои ги китат своите нови модели без да предизвикаат поголема збрка. Со таква идеја БМВ заштити мноштво нови ознаки кои укажуваат дека можеби сите модели во гамата ќе бидат реименувани. Нивните нови ознаки би требало да бидат поедноставни и пологични, но дали навистина ќе биде така, ќе видиме. Според идната номенклатура на БМВ, ознаките ќе бидат трицифрени на сите модели, вклучувајќи ги и кросоверите, кои пред нив ќе ја содржат буквата X. Ако пак се електрични, тогаш пред сето ќе се најде буквата E, а сегашните додатоци, како што се S-Drive и X-Drive, ќе бидат исфрлени. Перформансните верзии ќе започнуваат со M, а суфиксите I, D и E, кои означуваат дали возилото има бензински, дизел или хибриден мотор, ќе останат. Списокот на новите ознаки на БМВ произлезе од германското патентно биро, а од самата компанија засега немаат објавено официјална информација за тоа.